Македонија и Хрватска ги продолжуваат добрите односи. Во Охрид подпишани договори за партнерство и соработка, како и меморандум за соработка и разбирање во енергетиката. Овој договор е повеќе од дипломатски акт. Тој представува рамка за долгорочно партнерство и јасна политичка определба за продлабочување на нашите односи во области кои се од суштинско значење за едината на двете држави. Нашата стратешка соработка ќе биде заснована врз принципите на заемно почитување, целосно уважување на суверенитетот, меѓународното право и заедничките интереси на нашите граѓани. За Мицкоски, Хрватска е држава и земја која го поминала патот до Европската Унија и сега е полноправен член. Токму затоа хрватското искуство има особена тежина и значење за нас. За нас европската интеграција не е само надворешно политичка цел. Тоа е процес на институционално созревање, владење на правото, економски развој, модернизација и создавање подобри услови за живот за нашите граѓани. Затоа ја цениме поддршката што Хрватска континуирано ја дава на нашата европска перспектива. Економските врски помеѓу двете земји се добри, но интерес за поголем обем има, потенцираше Пленковиќ. Нашите економски деловни односи достигнуваат до ниво на 300 до милиони евра годишно, што сметам дека и како добра основа која може да го засилиме и денеска во Охрид со низа силно ориентирани хрватски компании кои се заинтересирани за присадност на македонскиот пазар, за воспоставување на партнерства и за давање на допринос во вкупните односи меѓу двете земји. Тема на обраќање беше законот за странци кој Хрватскиот сабор ги усвои неодамна, а со кој се засегнати и македонските возачи. Драго ми е дека Хрватска со промените за странци, за визите за превозниците, што ни даде една порака на сите соседни земји и сметајќи дека и вие како соседи ги вројуваме во да ги олесниме тие односи. Ко цениме доаѓањето на 50.000 туристи во нашите туристичката сезона во нашата држава, се сметаме дека и ќе биде уште поголем во иднина. Двајцата премиери одговараа и на новинарски прашања на кои теми беа и европските предизвици со кои се соочува Македонија, како и новите глобални позиции.